Da li kuku нерегуларности до сега се пристигнати до ОИК? До Обштинската изборна комисија Центар не се пристигнати никакви пријави или приговори за нерегуларности. Има мали проблеми што се однесува до избирачките списоци, односно лица кои што не фигурираат во избирачкиот список, а се со вазачка лична карта, меѓутоа тоа не е во наша надлежност. Каде се случува? На цела територија на Обштина Центар. Не знам за колку станува збор, тоа може да ви одговори Државната изборна комисија, односно подрашната одделение на Државната изборна комисија во Центар. Каква е процедурата по овие нерегуларности што ги забележат цивил и другите невладини организации? Дали кај вас треба да ги... Кај треба да ги поднесе тоа жалбите? Ако се однесува на правото на избирачката, право на граѓанина кој што сака да гласа во Центар, се поднесува до нас. Меѓутоа, на тие нерегуларности кои што до нас не се пријавени до сега, ако се однесува на избирачкиот список, тоа се поднесува до Државна изборна комисија, односно Министерството за внатрешни работи и Завод за статистика. Извинете, уште еднаш да ми повторите какви нерегуларности можеме да пријавиме кај вас? Значи, нерегуларностите кои што се однесуваат за повреда на избирачкиот право, за сите останати кои што се однесуваат и кои што се во надлежност на Општинската изборна комисија. Кои се тие? Добро, но сега немало, прикажав и цивил реагираше на... Да, има неколку. Имале беджеви, немале беджеви, плюс-минус, меѓутоа тие сите се технички проблеми кои што се решаваат, ад-хок и се решаваат... Ама за тие нивни белешки, тие треба тука да понесат, да се издават и да... Значи... Цивил е домашен надгледувач и затоа ви реков, треба си го погледнете за законот изборниот законник, бидејќи домашните надгледувачи вршат надгледување на процесот, а потоа само си констатират во нивниот извештај како поминали изборите. Значи и да поднесеме кај вас ништо нема да биде. Така? Јесте домашни надгледувачи само го надгледувате процесот. Во однос на приговорите за гласачкото право, за сумирање на резултатите, на сите тие останати работи, овластените представници на предлагачот, односно овластените представници на Советот на Општина Центар, односно на Општината Центар. Добро. Миле.